По Србија, Македонија ќе увезува пченица и од соседна Бугарија. Откако предходно беа обезбедени 50.000 тони пченица и 25.000 тони пченка од Србија, македонските власти доцна синоќа соопштија дека на форумот за земјоделие кој се одржал во Берлин, успеале да се договорат со бугарскиот министер за земјоделие Иван Иванов за увоз на дополнителни количества на пченица од Бугарија, со што велат полесно ќе се справат со актуелната криза. Сепак, детали за колкави количини станува збор и по која цена ќе бидат достапни за македонските компании се уште нема. Председателот на Агробизнис комората од ССК Горан Георгиевски вели и чекаат одговор од властите, бидејќи досега не им биле доставени конкретни информации со колкави резерви располага Македонија во моментот. Немаме доволно квалитетни информации колку се стоковите резерви, во кој стадиум се, односно која е потребната количина во што треба да имаме до наредниот период до жетва. Така да можни се секакви калкулации и опции, бидејќи јавно и транспарентно не се искаже кои се тие стокови резерви. И апропо тоа да ги знаеме конкретните бројки. За увозот реагираат од опозицијската ВМРО-ДПМН. Бараат објаснување за кого се наменети овие количини, бидејќи, како што велат властите, предходно неколку пати кажале дека земјата располага со доволни количини на пченица. Дали владата целиот изминат период лаже за тоа колку пченица имаме, или всушност во ек на криза, користејќи државни ресурси и концесии, овозможуваат профит на поединци и фирми блиски до нив, кои треба само да издржат реекспорт на пченицата од Србија и Бугарија во трети држави и така да заработат милиони. Руско-украинската криза го намали извозот на житни култури од двата најголеми светски извозници, а за да се зголеми домашното производство, македонските власти донесоа мерка за субвенционирање на вештачкото ѓубриво, чија цена сега е зголемена за 3 до 4 пати. Земјоделците стравуваат дека недостигот од ѓубрива може да ги намали приносите за дури 30%, а производствената цена да биде речиси двојно повисока од лани. Од годинешната жетва се очекуваат околу 255.000 тони пченица, а потребите на Македонија се 300.000 тони.